Во ова видео ќе ви покажеме катедрала со импресивна историја. Еден прекрасен замок и познатото звоно, за кое подоцна ќе ви откриеме едно интересно верување. Останете до крај. Добре дојдовте во Вавел. Моментално стоиме пред еден од најпознатите замоци во Полска, замокот Вавел. Ова место има огромно историско значење, бидејќи со векови било седиште на полските кралеви и символ на нивната моќ и гордост. Замокот ги има своите корени уште од 11-тиот век, а својата најголема слава ја достигнал во 14-тиот век, за време на владењето на кралот Казимир III Велики. Тој го проширил и претворил во вистинска кралска резиденција. Подоцна тука биле кронисани речиси сите полски владетели, а денес Вавел е еден од најпознатите историски споменици во државата и дел од светското наследство на УНЕСКО. Секој агол на овој замок ја раскажува својата приказна и носи дел од величието на минатото. Полека се движиме кон срцето на Вавел, местото каде што секој камен има своја приказна. Околу нас се протегаат стари ѕидови и скали, што водат кон катедралата и некогашните кралски одаи. Секој дел од овој простор носи белег на минатото и потсетува на важноста што Вавел ја имал низ вековите. Пред нас се издигнува познатата катедрала на Вавел, една од највредните символи на Краков. Незините кули и детали зборуваат за векови историја и за генерации кралеви кои биле кронисани токму овде. Катедралата не е само верско место, туку и срцето на полската традиција и духовност. Катедралата на Вавел е изградена уште во 14-тиот век и со векови била центар на духовниот и политичкиот живот во Полска. Тука биле кронисани речиси сите полски кралеви, а многумина од нив се и погребани во незините крипти. Незината архитектура е мешавина од готски и барокни елементи, што и даваат уникатен изглед и величинствена убавина. Денес таа останува едно од најпосетуваните и највпечатливите места во Краков. Се наоѓаме во внатрешниот двор на замокот Вавел.
еден од најимпресивните делови на целата тврдина. Овој простор денес е отворен за посетителите од целиот свет и представува вистинска комбинација од архитектонска убавина и историја. Дворот е обкружен со елегантни аркади и фасади, изградени во стил од времето на кралевите, кои посетуваат на деновите кога тука живееле полските владетели. Од секој агол се гледа вниманието со кое е изграден овој комплекс, од совршена симетрија и детали што зборуваат за моќта и вкусот на тоа време. Денес тука туристите можат да прошетаат низ дворот, да ја почувствуваат атмосферата на минатото и да уживаат во погледот што навистина остава впечаток. Замокот Вавел е место каде што историјата, уметноста и архитектурата се спојуваат во едно прекрасно искуство. Патот до звоното е прилично тесен и стрмен, но вреди секој чекор. Ова е познатото звоно на Сигизмунд, едно од најголемите и најтешките звона во Европа. Тежи речиси 13 тони и неговиот длабок звук се слуша низ целиот Краков. И ајде сега да ви го раскажам ветувањето за звоното што ви го ветив на почетокот. Многумина веруваат дека со допирот на ова звоно ќе им донесе среќа и исполнување на желбите. Ви благодариме што не гледавте. Доколку ви се допадна видеото, претплатете се, коментирајте, кликнете лајк и споделете. Во наредното видео ви носиме во рудникот на Солта, каде што ќе се спуштиме 135 метри под земја.